Млади ентузијасти и дебатери. Слоганот на членовите на Асоцијацијата за Обединети нации на Македонија е „Размислувај глобално, делувај локално“. Невладината организација е релативно нова, а акцентот на нивната работа е ставен на приоритетните области од сферата на Обединетите нации, како што се човековите права, заштитата на животната средина, родовата еднаквост, мирот и безбедноста, одржливиот развој. Постојат околу 6 месеци и веќе имаат реализирано неколку симулации на дебати преку кои младите ги подобруваат ораторските вештини и способноста за критичко размислување. Претседателот на организацијата Андреј Николовски ни раскажа кои се нивните цели. Вакви организации постојат низ целиот свет. Така да кај нас немаше и решивме да направиме една асоцијација на Обединети нации. Регистрирани сме како невладина организација во Македонија. Постоиме само 6 месеци за сега, релативно сме млади. Не фати баш бранот со ковидот, така да тоа малце ни створи потешкотии во работењето и функционирањето. Што е нашата идеја? Нашата идеја е промоција и едукација за вредностите и целите на Обединети нации. Преку најразлични предавања, дебати, преку конференции, симулации, се обидуваме да ги активираме младите, кои што ни се целна група, да ги активираме да размислуваат малце пошироко, да створат некое критичко мислење, да им ги подобриме нивните вештини за дебатирање, за размислување, за согледување на проблемите во светот на едно поглобално ниво. Освен симулации на дебати, МУНА активно организира и хуманитарни настани, предавања, работилници, а се отворени за сите заинтересирани млади лица кои сакаат да дадат свој придонес. Во нашата земја сѐ уште не е развиен доволно концептот за дебата, но членовите на МУНА активно се посветени за промена во позитивна насока. Не е сѐ уште доволно развиена, значи дефинитивно работиме на случајот да научат како треба да се дебатира, колку трае една оригинална дебата. Еве, мојот колега Андреј, не знам дали напомена, ама една нормална дебата трае отприлика 2 до 3 дена, можеби по 8 сати на ден. Сѐ уште не сме стигнати до такво нешто. Значи, во главно нашите дебати гледаме да траат од 2 до 3 сати, еве, сега зависи со време како се координираме сите, но би рекол дека понатаму би било како тоа правото. Потребна е припрема, како и за сѐ во животот, јас кажувам, значи, оној кој што е припремен нема да има проблеми никакви. Секако дека потребно е истражување за тој одреден топик пред да се почне дебатата, да се има колку толку познавање за што треба да се говори и, како што напомена Андреј, не е дека ние треба да имаме наш оригинален став, туку ставот на државата која што ја претставуваме. Значи, треба да научиме кој став го има таа држава, за да може да го претставиме нивниот став за време на дебатата. Во организацијата членуваат и млади лица од други земји. Симулациите на дебатите ги реализираат преку платформата Zoom. Во месец јули, организацијата реализирала и хуманитарна аукција со продажба на уметнички дела. Со собраните средства донирале предмети и добра за потребите на Кумановско училиште, во кое има паралелка за дечиња со попреченост.